Учениците од текстилно-кожарската струка при Средното општинско училиште „Методе Митевски Брицо“ во среда со модната ревија која што ја приготвија заедно со своите наставници во чест на патрониот празник на Средното општинско училиште „Методе Митевски Брицо“ ги направија последните подготовки за настап на образовното рандеву 2012, кое денес и утре се одржува во Струмица. Главната цел на учениците од оваа струка ќе биде успешно претставување на овој настан, кој по неколку години пауза повторно е во организација на Младинската асоцијација на средни стручни училишта во Македонија. Оваа година учествуваме на образовното рандеву во Струмица, кое се одржува секоја година и на кое што учествуваат сите средни стручни училишта во Македонија. А во модната ревија учествуваме сите професори кои што се од стручниот актив, од текстилно-кожарската струка. Меѓутоа, овде мора да земеме во предвид дека го организираме на ниво на Младинската асоцијација на средни стручни училишта, односно текстилната младинска организација, која што постои во училиштето од 2006, 2007 година и која што секоја година учествува на образовното рандеву. И во Струмица нашите девојки ќе бидат дел од модната ревија со моделите кои најчесто според наставниците се инспирирани од секојдневието и она што во моментот е тренд кај најмладите. Обично, она што е модерно, што е во тренд, го следиме. Зависи тоа какви материјали ќе можеме да обезбедиме. Благодарни сме многу на текстилните фабрики кои што ни помагаат при спонзорирање на материјали како што се Витекс и Трендекс, или кога треба, на пример, некој дел кој што не може овде да се сошие, било што нешто околу моделот, секој пат ни излегуваат во пресрет. Образовното рандеву има натпреварувачки карактер и до сега имаме добиено, прво имаме добиено златен медал за најдобра младинска организација, кои што златни медали ги има добиено пет училишта, а учесници беа 60 училишта на натпреварот. Потоа имаме добиено златен пехар за освоено второ место во натпревар на Масум Олимпијада, која беше само една година и ја добија учениците кои што се натпреваруваа во фудбал, во мал фудбал. И имаме освоено три награди за најдобар штанд. За модната ревија досега имаме само за учество добиено и имаме еден сребрен медал за освоено второ место на штандот. На образовното рандеву нашите претставници ќе имаат и свој штанд на кој учество ќе земе и ликовниот уметник Јовица Миленов, кој 4 години беше ученик во Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“. Учесниците од средните стручни училишта во Република Македонија на ова рандеву ќе се натпреваруваат и во јавно говорење, маркетинг план, како и подготовка на интервју за работа. Исто така во натпреварувачка категорија спаѓаат и изборот на најдобар постер, реклама, филм, фотографија и веб страна. Од областа на литературата пак средношколците ќе си ги одмеруваат силите и во драмската изведба, како и во поетското творештво.